Еве, се селиме во домот на Трајче Воино. Ви спомнав дека тој беше предизвикан од Дина Јовановска, нашата најубава низа до сега, се талентирани девојки. За кратко прекината да видиме дали и меѓу мажите има толку талентирани како што ни беа овие девојки. За Трајче, она што знам, што ни го рече Дина, дека е артист. Каков артист, ќе ни каже тој самиот. Добар ден, Трајче. Добар ден, добро ве најдов. Како те? Ние сме добро. Дали сте вие добро со оглед на тоа што предизвиците што ви ги даде Дина воопшто не се едноставни, но етапно ќе стигнеме и до нив. Можеби ќе имаш... Нема да се предизвиме. Можеби ќе имаш таа среќа интернет конекцијата до тогаш да ти се прекине. Затоа прво да одиме малку со муабет, да те запознаеме подобро. Артист е широк поим. Она што го видовме во домот на Дина беше тој преубав конј позади неа, за кој што Дина рече дека ти го имаш нацртано, па предпоставувам дека си сликар. Сликар, така? Точно, да. Добра предпоставка. Да, артист е широк поим, но освен што сликам, значи сакам и боди пейнт, значи сакам и мейкап, затоа мислам дека она така по сублимираше цело тоа како артист, чисто само за да не се ограничиме на една тема. Е, сега, јас сосема логично ми е, затоа што видовме само еден конј таму. Ти ако умееш, затоа што лично за мене, не знам, има да речеме уметници кои што сака да раскажуваат за своите дела. Лично, според мене, дека тоа треба да се види. Ако е дело, треба да се види. Ако е книга, треба да се прочита. Ако е песа, треба да се слушне. Затоа, дали можеш со помош на твојот мобилен апарат да не прошеташ по твојот дом, односно да видиме твоите уметнички дела? Не зборувам за другите работи, не се пикаме кај што не ни е место. Така? Добро, може. И да ни подобјасниш малку добро. И ќе ни подобјасниш што гледаме, така? Затоа што не сме сите едуцирани, ликовно. Добро. Се види, уметноста секој си ја гледа со своја око, така да кој што ќе види на сликата, тоа е негово. Уметникот се слика и има визија за нешто, подолгува тоа, значи, но се остава секогаш на публиката и на тој што го гледа делото да си преточи тоа што го има, посебно кога стане збор за нешто абстрактно, например, обека, значи, може да се види тоа што јас не знам, например, јас гледам Феникс, гледам комета, гледам космос, другиот кој што сака да види. Овдека ова ми е исто една од омилените слики. Јас ќе ти кажам што гледам. Јас на првата видов пролет, мене така ми се виде. Супер. Будење на пролета, убави шарени бои. Да, ова ми е исто така слика која што ми е многу драга и ми е уште подрага дека си најдам многу добар собственик кој што знам дека ќе ужива во неа. Оваа слика мене ме потсеќа на пример на енергија. И така ја крстив енерџи. Нека му е честито на собственикот. Така. А кој ми ова мала слика која што е можеби мини верзија на првата слика и оваа слика моментално ми е на Инстаграм профилот на giveaway, така да ако некој од гледачите сака да ја потпедува оваа слика, може да ме тацкате на Инстаграм профилот и таму ќе добие инструкции за да си ја добие. Аха. Да ми има малку љубов, така. Овде ќе имаме уште еден конј. И оваа ми е исто така многу драга слика. Ова е лап, кој што ќе патува за Германија. Си го најбитно, така, имам собственик. Прилика тоа е... Немачка. Немачка, Немачка. Во Немачка ќе оди. Во Немачка ќе оди. Тоа што има Немачка. Кажи ми се, од една страна, предпоставувам се радуваш што еве ќе украсат нечи дом, ама од друга страна, ти е малко и жал што ќе се одвоиш? Па, да. Ние има одредени дела кои што ми се баш трусеце и кои што баш потешко би старате, потоа што имаат некоја значење, но се сите сите имаат некоја значење. Моментот кога се направени, моментот кога се насликани, значи било некоја состојба која што сум почувствувала дека треба да ја пренесам на платното. Но, знаете што, мора се тоа да се подели. Значи, порано, многу бев себичен, и што работев тругав за себе, и значи, еден момент дека
сите тие работи, сите тие уметнички дела кои што ги создавам, дека е убаво да ги споделам со другите луѓе, да ја почувствуваат енергијата која што биле на сликање. Да. И сега на некој начин еве сега сподели и со гледачите, што значи сега си направивме една мини онлайн изложба. Бидејќи се стана онлайн, мини онлайн изложба од последната фаза на Трајче Воинов, може така? Најновата фаза. Најновата фаза, да, може. Може, е, сега, Трајче, за тебе некои други работи што дознав, а тоа е дека порано си имаш занимавано и со фотомоделство. 10 години си бил фотомодел, така? Аха, найс. Е, сега, бидејќи самиот си бил фотомодел, немаш некоја фаза, да речеме, каде на автопортрети? Немам некоја фаза на автопортрет, иако да ти кажам право дека пред 2-3 дена ми дојде некоја таква идеја, моментално, ама сум концентрирана сликање на ништо друго. Иначе, верувам дека ќе дојде, да, верувам дека ќе дојде некоја фаза на автопортрет. И друг интересен момент од твојот живот, а тоа е дека си живеел во Катар? Да, да, да. Прво, не знам од двете прашања кое е по-логично. Прво, зошто отиде, а второ, зошто се врати? И двете си имаат место, така се логични, да. Едното нема логика. Не, првото има логика секако. Сакаме да пробаме, мислам, јас лично сакам, не знам, нивно право е, да истражувам повеќе за себе, значи да се пронаѓам работи. Од секогаш сум ја имал визијата дека некогаш сакам да се видам, дека сум сакал да се видам како живеам нагоре во друга земја. Добро, Катар е буквално по-различно општество од се ова што ние имаме. Друга земја или друга планета е веќе Катар? Друга планета, да. Да. Готам Сити за Араби, така некако му доаѓа. Знаеш, 5 модели на сите пари, на сите страни, плато, нема пешки одење, нема природа, пустини на сите страни, но како искуство и работно и животно многу ми се погоди, зошто се врати, зошто веќе се зазе. Од предходно наведените причини се врати, предпоставувам. Од наведените причини, да. Тој дел ми е поразбирлив од колку првиот и поверен. Види се вака. Имаме ние, ти реков, малку страшни предизвици за тебе од Дина. Нашите се убави фини. Да, Дина те предизвика, не знам зошто, прво 4 работи. Иако не си пејач, треба да отпееш о соле мио на тераса. Додека правам склекови. Додека правиш склекови и о соле мио да ја продолжиш после во друга песна. И не, пак не знам што е пострашно, тоа што ќе пееш на тераса, што ќе те видат 6 комши или пак тоа што пееш на национална телевизија. Тој дел е веројатно уште пострашен. Да, ама не знаеме, може би тоа идната твоја професија може би ќе биде да пееш. Да, ако ме најде некој продуцент по емисијата, слободно нека ми сконцентрира. Може, да. Ама нема да одиш во Катар, ќе си пееш во Европа. Да, да. Да. Си пеам во локални кампани, етно тело, и да. Сима, и тука. Може, ќе ти лепиме пари на чело. Може така? Да, да. Може да сликам то време за да, знаеш... да си прочистиш душата. И четвртиот предизвик е од тераса, гласно, да ги убедиш комшиите да не поставуваат антена за 5G. Вака ми изгледаше многу фино девојчето Дина, нормално. Ама овие предизвици малку ми се конфузни. И на крај рече дека најверојатно поради ова ќе ја убиеш. Па не мислам добро веќе. Може не да ја убијам, ама енергијата што ја имав кон неа, веќе малку ми се смени. Да, те разбирам. Злобно. Да, да. Злобно. Добро е тоа што имаш избор по редослед да ги правиш предизвиците како сакаш. Затоа што сме ние многу добри. Така, да урлам на пенџипер. О соле мио, ти е прва подготвена?
Како сакаш, можам ли особи ние да испеам со, со скликови, а? Како сакаш ти? Треба и да, треба и да продолжам пуснато друга песна да пеам. Леле, зајди, зајди, јасно сонце, пошло со лемио е, или о сонце мое. Сонцето и... Аха, ке се го заокружиш дено, сушност. Се гледаме? Ама чекай, не ли требаше со лемио на тераса? После на тераса? Ај, после на тераса ќе ја убедуваш другите. Добро. Ајде. Ајде. Значи, после мир. Омчоле! Омари! Омчоле! Омчоле мио! Еј! Вежба бинеска од Сабајле, толку ми е. Идеме сега на другата песна, чеке таја примих на Петра од Чочи. Не може мога да се ушалтувам, па, ова е вежбање. Идеме со Let It Be од Битлз. А не, зајди, зајди. Може? Може. Ова малку поспоро. When I find myself in time of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be. Let it be, let it be. Whispers words of wisdom, let it be. Доста е, а, или? Можеш ли да пирам? Супер! Ни остана уште еден предизвик, а тоа е сега... Нека се ги чува Дина Свирките да пази, като после ова може и да ме ангажираат. Може, може. Епа таман да докажеш дека си комплетен артист, така? Да. Да, ајде сега да ги убедуваме соседите дека не треба да поставуваат антена. Да, за ова ќе ми треба. Прво, кажи ми, е, не одиме со водители, ама отприлика во која населба си? А, отприлика центар, да. Отприлика центар, добро. Отприлика, што да, значи дека имаш многу, многу, многу соседи, така? Па, имам поглед, да, мислам, можам председателско обраќање да направам. Не е никаков проблем. Ајде да видиме, да видиме што се гледа пред тебе. Толку поточно да лоцираме. Не можам да идентификувам баш точно. Да, зашто не треба да ме најдат. Одлично. Епа, ајде, драги соседи. Дај ми само секунда. Драги соседи, драги соседи, бегите, дојте во граду, бегајте сите, да се спасим, ако можете. Ке ви? Дали сме добри? Браво, супер, одлично. А, си се изваде мошне, умешно. Имаме сега за тебе две игри. Едната добро е поврзана со цртање. Добро. А другата е квиз со прашања на тема убиство. Супер. Гледав тие сајт. Убиство затоа што еве Дина се загрижи дека може би после ова ќе сакаш да ја убиеш. Само заборавив, дали беше темата разно-разни мотиви на убиство? Смешни мотиви за да убиеш некога. Како што е твоето? Ама мотив е мотив. Бирај, што сакаш, да црташ или да разговараме за убиства прво? Ајде, убиство. Ајде, тема убиство. Така пишува. Трајче, цртичка, убиства. Дина, чувај се. Внимавај. Ова се работи кои што ги има на Google и кои што некој некогаш ги направил.
Во далечната 1979 година, 16 годишната Бренда Ен Спенсер убила двајца учители во училиштето во кое одела и потоа изјавила: под А, не бев спремна за тестот по математика, под Б, не сакаа да ми дадат шанса да ја поправам оцената, или под В, ја разбирам, мразам понеделници. Мразам понеделници, го читав ова. Да. Знаеш дека се не дотаму да утепам двајца, ама еден разбирам. Да, мразам понеделници. Значи ова било вистина. Ама под Б. Како? Ја под Б имам поставено тако кучно. Дека не сакаш ли да дадат шанса за да поправиш оцената? Да. Кој тоа жити све? Кој тоа? Ајде да видиме. Сега се пензионирани, веројатно. Ние сме пензионирани, не, жива, здрава. Ама ми даде после шанса, млад сте под испич. Добро, а на кој, еве, не кажуваме, која само кажи ми на кој факултет? На социјална работа и политика. Аха, добро, важно се поправила жената, така? Женско е? Да, без да полагам, ми даде све што сакав. Ете, тоа е предноста на убавите луѓе. Полесно поминуваат во животот, ти викам јас. Одни понатаму, чекај, многу имиња овде не можам да ги прочитам. Джон Хинки Джуниор пробал да изврши атентат врз Роналд Реган во 1981 година. За да добие внимание од под А, девојка му, под Б, родителите, под В, Джоди Фостер. Наум Петрски. Кој ти е, например, нај... Джоби Фостер. Да. Ама, јас колко што особено ми е чудно, затоа што Джоди Фостер не обрнува многу внимание на мажите, секако? Екзекли. Нели? Да. Не бил... Ама не се знае. Изгледа, не се знаеше и немаше ни интернет тогаш, така што не бил информиран кутриот Джон Хинки Джуниор. Со такво име Джон Хинки, мислам што да се очекува. Одиме понатаму, Тентек. Тентек. Овојот кај е Тентек? Кина мина нешто? Не, некој си Тентек ја бутнал девојка си, а потоа и тој се фрлил од 12-ти кат, бидејќи девојката го терала под А да вежбаат, под Б да јаде со кинески стапчиња, или под В да имаат бебе. Што јас истото го некам, мислам дека е поради кинеските стапчиња. Да, а јас не требаше да кажам дека е кинес, ама јасно е дека е Тентек. Да, не, интересно е тоа малку, ама некога си гладен, нели? Така? Да, може би... Неќе петам. Да, може би е добро за држање диета, затоа што не можеш брзо да го изедеш цел тањер, ама генерално кога си постои вилушка, кога си постојат златни раце, јас да се мачам со стапчиња, нели? Мрсни си внатре и најади се ко човек, кути човек. Одиме понатаму, Жанел Потер го натерала дечкој да уби еден пар само затоа што тие, под А, ја озборувале, под Б, така ми напишале, ја играле мајтап, така ќе напишам, и играле мајтап, или под В, ја тргнале од пријатели на Фейсбук. Која година е ова? Не пишува која година, ама сите три се глупави причини. Така што, не знам како ти... А добро, ти? Да, да, логично ти е прашањето, затоа прашуваш која година, затоа што да... Значи, првото ја зборувале, второто играле мајтап и третото затоа што ја анфрендрувале, веројатно, така? Од пријателиле на Фейсбук. Френклин Поп брутално го задавил својот цимер поради кавга за... Под А, тоалетна хартија, под Б, пари, или под В, девојка. Едно е разбирливо од овде. Не, да, ова е доста и актуелно, ради тоалетна. Точен одговор, ке погрешиш ти некогаш, не си интересен веќе.
Да, поради тоалетна хартија. За пари се случуваат убиства секојдневно, така? Па и за девојка разноразни, да, особено физички тепачки, ти реков ми рече. Ама за тоалетна хартија... Во ново време ќе има и вакви питања. Да, ама и ова не било, ова не било сега, туку поодамна. Пред коронава. Може би ја предвидел ситуацијата човекот. Да. Курт Ривс, реков јас чудни имиња, 71 годишен пензиониран полицаец, убил човек во кино, затоа што тој за време на филмот под А заспал, под Б разговарал на телефон или под В чатувал на социјални мрежи. Полицаец? Заспал. Не. Да. Чатувал. Да. Предизвици. Така? Предизвиците ни се инспирација од Дина. Така. Ке чуеш зошто. Извикај гласно на тераса. 5G е виновен за корона. Па го, тоа се ја треба да го направам. Уште да се дирам? Значи 5G е виновен за корона. Како... 5G е виновен за корона, ва луѓе, дали разбирате, дали сте свесни, дали ќе сфатите некој. И Трајче, супер си. Да ти кажам, добро е продолжуваш низава, да не заборам после само да предизвикаш некого. Ајде да видиме. Еден маж во Јужна Африка, овој го знаев податок порано, бил убиен од својата жена, бидејќи сакал на телевизија на место локално шоу да гледа под А. Светско првенство во фудбал, под Б филм со Анджелина Джоли, или под В пресконференција на Филипче. Сигурно е тоа. Точен одговор. Анджелина Джоли. Не. Па види, они во Африка многу често ја гледат Анджелина Джоли, бидејќи нели таа нонстоп им патува таму со тоа малечките. Светско првенство во фудбал, најважната споредна работа на свет. Да. Се прави? Што? Ај. Извикај гласно на тераса. 5G ми го спржи мозокот. Што да бидам? И ветивме на Дина, дека ќе ги убедуваш соседите. Јас ти реков да сликаш, ти сакаш за уби... 5G ми го спржи мозокот. Ја! А, браво! Супер! И уште едно прашање од оваа област. Нигерискиот бизнисмен Уроко Оноја бил убиен од неговите 5 жени. Ај шо бил убиен, ај шо имал 5 жени, ај шо бил убиен, ама причинава е неверојатна, не ми се верува. Значи, нигерискиот бизнисмен Уроко Оноја, кој што имал 5 жени, бил убиен од 5-те, затоа што пода, не сакал да ги носи на одмор, под Б, не можел да ги задоволи, и под В, нашол 6-та. Се обидувам да не се смеам, ама не можам. Нашол 6-та? А, морам да го побарам овој кутриот Уроко Оноја и гарантна на погребнито една не му отишла, така? Од 5 жени ни една. Ни една на погреб. Ао, супер. А, за жал нема ти. Како? Шестата му била. А, и замисли таа да наследи се. Ема најверојатно. Да. Дали имаме некој време на брзинка да нацртаме или нема да имаме време? Ке имаме време? Имаме време да направиме уште едната игра, но ми рекоа за секој случај да предизвикаш, бидејќи јас како таква знам да заборавам да прашам. Кого ти предизвикуваш?
Што ќе му правиме на следниот гостин? Па ја немам нешто многу лоши предизвици, пошто не сум лош човек. Не си таков. Дина, правилно. Ја предизвикувам Ивана Кнез. Нема, та ми рече дека една година нема да доаѓа кај мене. Ке се обидеме. Ама, иначе Ивана Кнез беше овде во живо. Не знам дали знаеш. Там. И покрај Ивана, покрај Мишко Барзов, гостин беше и Војо од Золошка. И ги ставивме овие на очи на Ивана. И требаше да брцне со раце во една здела. А внатре имаше буба шваби. Да, и за време на емисија го истепа Војо, по емисија ме тепаше мене и рече на одење година дена да не си ми барала. Ама, не, ја барам. Тоа беше пред короната. Тоа е веќе 3 години. Да, стварно, овие 2 месеци мислам дека бенефициран стаж треба да се смета. Да, точно. Ивана Кнез, слушай, ако не ми дигне телефон, ќе се јавиш ти? Да, некој да гледа, да. Ама она е на лайв на друга емисија некоја, затоа ќе начекаме после тоа. Да. И ти излажи, а кажи дека ме избркале од телевизија, дека кај друга водителка ќе биде. Не бе за подома на лайв. Е, добро. Ај, ке пробаме. Ке пробаме. Сакаш да кажеш дека веќе не е лута многу? Повака не ми делува, ништо не ми рече. Да. Ништо не ми. Епа не се чува за мене, мене ќе ми каже. Да. Ајде да видиме, кажи ти, почитуваната Ивана Кнез што да направи. Ивана ќе биде исто со заврзани очи. Ќе направи шпагети, какви така она, може најобични шпагети и ќе ги јаде со кинески стапчиња. Леле, твојов предизвик, сакаш да кажеш дека е добар, нежен и фин? Супер, значи добро, со врзани очи, со врзани, ке речев ова да го, ама, дома ке се види, со врзани очи, пишуваш ти тоа и кинеските стапчиња. Е, сега, откако ќе ме испрати таму, кај што ќе ме испрати Ивана, и кај што, ако рече, не доаѓа во предвид, имаме друга варијанта, за да не ни се прекине низава. Наместо Ивана Кнез? Ако ме откачи. Немаме друга. Немаме. Не, она мора. Добро, она. Нема да. Не, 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 ај, Арно, велиш, помина доста време, стварно. Да. Да, и че не се секирали? Ебе, ке се изнафалиме, значи многу. И че остане тоа на мене? Многу ја сакаме Ивана, многу ја почитуваме, врвен креатор, прекрасна особа, многу нежна девојка, така? Се. Што уште да кажам? Да. Што уште да кажам? Посебно не. Нежна, нежен глас, да. Да, да. Да, да. Онако што се пишува на Инстаграм, Старлета. А, не, тоа не го изговорам јас за неа. Не, не го кажувам тоа. Не. Не, се шали. Не. Да. Да. Уште е во врска? Не откривам. Последен пат беше... Не откривам ништо понатаму. Ама беше многу така окей, пријатна, пред ова да се случи со буба швабите. А не, супер, и сега. И сега ептен пријатна. Ептен е пријатна. Добро. Немаме време за цртање, за жал. Да. Ама да. Како да е, ги видовме некои од твоите дела, 2 од нив ке патуваат, едното рековме во Немачка, другото во останува во Скопје, така. Ќе имаме друга прилика, да. Друга прилика можност да цртаме. Бидејќи наскоро, да, бидејќи наскоро откако ќе завршат овие мерки, откако повторно ќе профункционираме, планираме особено од оваа талентирана низа да ни дојдете овде и во студио. Трајче, многу ти благодарам. Многу ми е мило што се запознавме. Ти благодарам од името на Дина што ги направи незините предизвици и те замолам од незиното име да не ја убиеш.
Готово, не, после овие глупости што ги испорчитавме денеска, не. Не ли, да. И, мислам, гледаш какви се причини. Така што, ова твоја е реална причина. Да, ова е твоето реална причина и после ќе го свидат на вака нешто дека без врска си убил. Не држи вода. Да. Не. Пред да продолжиме да трескаме глупости, да се одјавиме, шо велиша, да се поздравиме. Да, нели? Да. Да се одјавите, не си, да се слушаме.